Сведоци сме дека расправата за пописот беше одложена во собранието и беше тргната од како точка на дневниот ред и според информациите, бидејќи во тој период, нели, не бев во пратеничките клупи, дека и тој закон треба да помине со европско знаменце. Не знам што има европско во една статистичка операција. Сепак пописот е статистичка операција која што треба точно да ги даде правците како треба да се движи Република Македонија во наредните 10 години. Сепак е статистичка операција, не е политичка операција. И треба еднаш за секогаш таа операција да заврши и ние да знаеме во Република Македонија со колку жители има Република Македонија во моментот кои што живеат во Република Македонија, колку домаќинства има и сите оние статистички податоци кои ќе бидат добиени како резултат на пописот, а ќе служат за сите понатамошни чекори на државата во однос на кои што зависат од една таква статистичка операција како што е пописот.